Физичката настава е незаменлива и општините, а пред се државата, треба да ги обезбедат сите услови таа во оваа учебна година да се изведе без алтернатива, смета Весна Јаневска, универзитетски професор и претседател на Комисијата за образование на ВМРО-ДПМНЕ. Без никаква дилема, наставата со физичко присуство е најдобрата и најефективната форма во која треба да се реализира воспитно-образовниот процес на учениците. Онлајн наставата во изминатиот период не даде задоволителни резултати. Поради тоа и предлагам на владата да ги покачи блок дотациите на општините, училиштата од индустриска струја да ги префрли на тарифа како за домаќинствата. Секаде каде што е можно да воведе настава во една смена или да го повлече почетокот на втората смена порано, да одреди според временските прилики неколку дополнителни пократки распусти со обврзно продолжување на училишната година во месец јуни. Стои во реакцијата на Јаневска.